апел и до владата, и до техничкиот премиер во овој момент. Ние бараме после изборот на министерот за здравство на денешната собраниска седница, а и неговото именување во тек, најверојатно се очекува именување во тек на утрешната седница на влада, да му се даде согласноста на новиот министер за здравство да пристапиме кон подпишување на овој анекс на колективниот договор до пред распишувањето на изборите. Настана политички турбуленции, измени, и затоа сакаме сега, пошто денеска знаеме дека ќе се предложи, ќе се именува нов министер за здравство, утре на влада треба да го изгласат, сакаме да се видиме, бараме итен состанок и со министерот, а и со техничкиот премиер, за да се разреши оваа работа, да се види што може да се направи за вработените во здравство.